За време на првомајските празници во раните утрински часови се случија минусни температури во неколку делови од државава и се разбира, направија најголема штета на овошките. Еден од регионите кој што беше зафатен од оваа природна непогода секако е регионот на Делчево, а таму пострадаа најмногу сливите и вишните. Ќе има ли на пазарите годинава сливи и вишни? Каква ќе им биде цената? Тоа никој не го знае. Но дали ќе бидат обештетени производителите на овој вид на овошје и не само тоа, туку и што друго се случува во Делчево, ќе дознаеме од првиот човек на општина Делчево. Велам добар ден и добре дојде за Иван Гоцевски, градоначалник на општина Делчево. Добре дојдовте. Добро најдовте. Најправим искрена благодарност до вас за денешната ваша покана да бидам овде гостин во вашата прва емисија во националниот сервис на Македонската радио телевизија. Искрени честитки и поздрави до вас како медиум, до македонската јавност, до вашите гледачи и секако до моите ценети делчевци. За жал, како што и самите спомнавте, Делчево како општина и целиот пијанички маршевски регион беше погоден од ниски температури на почетокот на месец мај, каде што беа регистрирани доста ниски температури и кои што за жал нанесоа сериозни оштетување на посевите од вишни и сливи, рекорди кои што се многу застапени во нашиот регион. Поради таа причина ние како општина Делчево преземавме неколку мерки, а тоа е најправен. Веќе вчера имаше воредна седница на Совет на општина Делчево, каде што беше донесена одлука за прогласување на воредна состојба и прогласување на природна непогода, со што Советот ме задолжи мене како градоначалник и општинската администрација да распишеме јавен повик за пријавување на штети. Тоа е редовна законска процедура. Веќе денеска јас и општинската администрација изготвивме документи и истиот веќе е распишан и го има на нашата општинска страна, каде што секој еден земјоделец може да го види што се вклучува во него и кои документи е потребно да бидат соберени за да може секој еден да пријави штета од ниски температури во почетокот на месец мај. Оваа година е новитет е тоа што ние како општинска администрација, јас како градоначалник, ги скативме документите кои што се потребни и ги скативме оние голем број на имотни листови кои што ги скапочинат нашите земјоделци и само со решение од подрачната единица на Министерството за земјоделие можат да го внесат во архивата и уште неколку други документи кои што нашата општинска администрација ќе им ги објасни и со формулар можат истите и да поднесат. После тоа треба да се формираат комисии за процека на настаната штета и секако треба да се изготви елаборат од вешторици кој што потоа ќе се поднесе до соодветните институции кои што се и директно надлежни за исплата на процент од проценетата штета. Но првично, имате ли предпоставка колка ви се првичните проценки за штетите на овошните насади? Па да, ние како општина, тоест како општина Делчево, имаме сознание за тоа колку се вкупно сливи и колку се вкупно вишни има на нашата територија. Тоест по сите податоци кои што се веќе земени и јас како градоначалник од нашата подрачна единица е дека на нашата територија, тоест на територијата на општина Делчево, има над 550 хектари со слива и над 350 хектари со вишна. И по сите информации кои што стасуваат до мене е дека сливата, тоест родот на слива е 100% уништен, а родот на вишна е некаде над 80%. Сега кој јас не сум вешто лице и не сум належен за тоа да го кажам и дека тоа е 100% точно. Затоа и општината ќе формира со одлука на Совет стручна комисија која што ќе биде составена од повеќе чинители и секако членови и на Советот на општина Делчево, на подрачната единица, луѓе кои што и одблиску ја работат оваа работа и сите ќе легнат на терен и овие парцели ќе ги посетат и на самото место ќе констатираат уствари каква е и настаната штета. Така да тоа се бројките, за жал штетата е голема, но нема да се губи надеж, нема никој да не откаже ни времето, ни лошите непогоди,
ние и оваа година ќе ја одржиме нашата позната манифестација, која што за жал беше заборавена во минатото, а тоа е пијаничките денови на Сливата, иако што и многу пати имам нагласено, наместо во центарот на Делчево ќе биде одржувана во некое наше делчевско село. Оваа година е замислено тоа да биде во селото Град. Тоа ќе биде еден мотив, еден поттик дека општина Делчево стои цврсто зад целото производство на слива, зад сите земјоделци и дека и кога натешко ќе стои за нив, ќе им помага и ќе продолжи да ја промовира сливата и нема да дозволи ова сино злато кое што е од пијанец да згасне. Така да планирано е некаде во месец септември да направиме една манифестација во селото Град, каде што ќе повикаме повеќе фолклорни друштва, една поголема програма и секако тоа ќе биде и одлична можност да биде промовирана оваа нашата делчевска пијаничка сливова ракија, секако сите производи од сина слива и нормално да го промовира и нашето преубаво село Град со сите убавини, со целата тврдина да се промовира, дај Боже, селскиот туризам и на некој начин од оваа тешка ситуација која што е моментално во нашата општина, сепак ние да извлечеме нешто позитивно и нешто кое што ќе не поткрене и нас како општина и вербата во земјоделците, а и секако ќе ја задржи нашата позната пијаничка сина слива. Слушам како зборувате, со колку љубов зборувате дека нема да ги оставите граѓаните сами, нема да ги оставите воштарите сами, тука сте за да помогнете и вие како општина, претпоставам и државата, Министерството за земјоделие. Она што следно би ве прашала е тоа дека вие како погранично место во последно време го привлекувате вниманието на јавноста со реализација на многу проекти. А во таа смисла и неодамна одржаниот бизнис форум. Ги оправдали овој бизнис форум вашите очекувања? Да бидам искрен, Делчево само по себе има убавина која што никој не може да му ја земе, а тоа јас многу пати ќе кажам дека Делчево се наоѓа во срцето на Балканот и на самиот бизнис форум пред сите присутни и пред присутните од бугарска страна, тоа е од општина Благоевград, од општина Симитли, од бугарската амбасада во Македонија, од бугарското атеше во Македонија, од македонско-бугарската стопанска комора, од многу представници од бизнис секторот од Бугарија, секако и од нашите стопанственици јавно кажат дека Делчево е во срцето на Балканот. И ако земете на карта на Балканскиот простор и ја пресвоите на 4, ќе видите дека Делчево е баш таму, баш во самата средина и оваа убавина која што ја има Делчево, да е погранично место, секако дека носи многу убавини кои што ние како општина треба да ги искористиме. Затоа се одлучивме на еден чекор за прв пат во Делчево да направиме прв бизнис форум. Бизнис форум кој што ги надмина дури и моите очекувања. За среќа имам тим кој што работи многу на оваа тематика и се обврзавме да направиме уште две сесии, тоа форумски сесии до крајот на годината. Наредната да биде во месец август, каде што ќе биде исклучиво поврзана со нашите иселеници, тоа да ги повикаме нашите познати приказни, нашите позитивни приказни кои што се во странство, наши иселеници кои што заминале за жал пред повеќе од 10 години, кои што имаат успешни бизниси да дојдат, да ги препознаат нашите можности и секако да не ги пренесат нивните позитивни искуства кои што ги стекнале ширум државите во светот. И третата бизнис форумска сесија да биде во месец септември, каде што ќе ги сумираме и резултатите од веќе одржаните прва и втора бизнис форумска сесија и да видиме дали тоа што ние како општина се ги имаме дадено како задачи, како врски, дали сепак на крајот во месец септември тоа вродило и со плод. Искрено да бидам, телефонот последните 2-3 дена не ми престанува да ми ѕвони од фирми кои што се во државата, во Македонија, но и фирми од Бугарија кои што сакаат да стапат во контакт со фирми кои што беа на нашиот прв форум. Тука се многу наши брендови кои што се познати во Делчево, многу наши специјалитети, многу наши ресторанти, многу наши хотели, кафичи, кои што дополнително ја збогатија оваа прва бизнис форумска сесија и секако радува фактот што има интерес и веќе од другата страна на границата, тоа е од општина Благоевград, да направи бизнис форум на кој што ќе ги покани сите учесници кои што беа од Делчево, тоа е фирми од Делчево,
правни лица кои што учествуваа на самиот бизнис форум, кои што понудија производи, кои што понудија услуги и да ги поканат во Благоевград за да можат и на лице место пред тамошните граѓани и пред тамошните фирми да се промовираат и презентираат бесплатно и да бидат поблиску до евентуалните утре бизнис партнери и евентуалните утре туристи кои што ќе ги посетат нивните ресторанти, нивните локали. Инаку ние како општина Делчево сме традиционален партнер во оние прекогранични соработки и во моментот имаме четвртиот проект во кој што во износ од 1.300.000 евра во Делчево се гради еден преубав кеј низводно на река Брегалница и еден скејт парк кој што дополнително ќе ја разубави и ќе ја зголеми содржината за спортски рекреативци не само од Делчево, а дај Боже и на туристи кои што ќе дојдат во нашето Делчево. Па и со самото ова најавивте што се случува во општината и на какви се проекти ќе работите. Кои проекти би ги издвоиле како актуелни во моментот во Делчево? Па во моментот имаме повеќе проекти, благодарение на македонската влада и на нашиот премиер професор доктор Кристијан Мицкоски. Преку вториот повик од унгарскиот кредит измаме изградба на улица Индустријска, една улица која што ги поврзува двата дела на градот, една многу важна траекторија во Делчево, потоа едни многу долгогодишно очекувани и барани улици со децении, би рекол, улица Видео Смилевски Бато, улица Грозданец, секако улици во населбата Спорско рекреативен центар, улици во населбата Пролет, улици во населбата Басарица и улица во село Звегор. Тука би ги издвоил и она инфраструктура која што не се гледа со голо око, а е во земја, тоа е атмосферска и фекална канализација во централно градско подрачје, кое што дополнително ја зголемува атрактивноста на самите локации во централно градско подрачје, кои што сега се неизградени и кои што очекуваат идни инвеститори да бидат изградени. Тоест, идните инвеститори кои што ќе имаат можност да откупат општинска парцела и на нејза да развиваат бизнис, ќе имаат готова инфраструктура не само за водовод и канализација, инфраструктура со асфалтирани улици пристапни до секоја парцела, секако централно градско подрачје и многу содржини кои што ќе бидат во центарот на градот. Секако тука не би ја заборавил и најавата и веќе распишаниот тендер за реконструкција на спортската сала, која што е во Спортско рекреативен центар во Делчево. Ова е сала правена некаде далечната 99-та, мислам дека е година, и за жал од тогаш никогаш не проработи, беше оставена на забот на времето. Целата сала моментално е комплетно руинирана, но за среќа преку Министерството за спорт и преку владата веќе е распишан тендер за комплетна реконструкција на истата и некаде почетокот на месец јуни, кога ги се очекува да биде и изберен операторот кој што ќе ја реконструира, ќе се потпочне и со реконструкција на истата. Тоа е една убава вест, една многу важна вест која што ние делчевчани еден ден ќе ги береме плодовите од истата и нашите идни генерации ќе спортуваат и ќе се рекреираат во неа. Секако тука е и реконструкцијата на спомен домот во селото Разловци, нешто кое што е многу важно, исто така е капитален објект кој што за жал беше заборавен на завод на времето, тотално уништен, правен пред многу децени, уште во далечната уште за времето на бивша Југославија. За среќа, еве сега е веќе при крај, благодарение на македонската влада, премиерот Мицкоски, преку Министерството за култура и Националниот конзерваторски институт, се надеваме дека кога ќе биде и чествувањето на важното јубилеј 150 години Разловечко востание, дека истиот ќе биде и пуштен, комплетно реконструиран и во употреба. Така да тие се така важни, клучни капитални проекти кои што моментално се во најголема експанзија, сега претходно ги спомнав и скејт паркот и кејот на река Бегалница, кои што дополнително даваат убавина и шмек на централното градско подрачје. И сега, како погранично место, често сте посетувани од гости од соседните држави, но и од транзитни гости. Дали тоа отвара нови перспективи за Делчево? Секој дека отвара нови перспективи. Како што кажав и преска, среќа е што Делчево е крајна точка на истокот и е најблиску до Бугарија.
би рекол поблиску сме нели до Благоевград, отколку до Штип, и поблиску сме до Софија, отколку до Скопје. Тоа само по себе си влече туристи од соседната Бугарија. Тоа се еднодневни, дводневни и викенд туристи кои што доаѓаат, се рекреираат, се забавуваат во нашите убави кафани, каде што има сегде жива музика, прекрасна храна, многу поевтина тоа што е таму, и секако самата позиција, пошто е транзитно место, влече и гости од вратешноста на нашата убава Македонија. Сите содржини кои што Делчево ги нуди, тука не е само нели големиот број на цркви и на манастири, не е само големиот број на локалитети археолошки и историски, не е само убавините на Голак, убавата брегалница, тука е и големиот број на содржини кои што ние како општина Делчево ги организираме во текот на годината, и со тоа само по себе не само што даваме можност на нашите сограѓани да се дружат помеѓу себе, а и привлекуваме луѓе од внатрешноста на Република Македонија и секако од Република Бугарија. Тоа се организирани тури кои што доаѓаат организирано, го посетуваат нашиот градски пазар, пошто таква ви е денеска нели и темата, кој ние имаме пазара ден во сабота, ги посетуваат нашите стоматолози, ги посетуваат нашите кафани и секако присуствуваат на нашите културни манифестации и манифестации кои што ги организира општина Делчево. Така да има Делчево можности, има просперитет, има перспектива, само сето тоа што го напомнав, ние како општина Делчево треба добро да го изменеджираме, како локална самоуправа која што сака да работи во интерес на развој на градот, мораме да го сработиме за ова сега што го зборувам и воднина да биде и факт, и како што реков, нашите правни лица, нашите физички лица да се мотивираат, да се доразвиваат, да си го доразвиваат бизнисот. Ова што ме радува од денеска е веќе има најава и на отпоштување на изградба на апартмани, нешто што е новост во Делчево. Пример, имаме ние нели куќа во која што од 2 спрата решаваме да живееме ние на 2 спрат, првиот спрат го правиме апартмани, се со цел исти да бидат издавани на туристи, не само од Македонија, не само од Бугарија, а од цела Европа, затоа што ние сме транзитно место и кај нас е голема можноста транзитни туристи да има многу. Паралелно на тоа работиме водина да направиме и кампинг простор во кој што ќе имат можност кампери да доаѓаат да се лоцираат во Делчево, но тоа не е предвидено живи и здрави за до година. И еве како за завршница на разговорот да споменеме дека на 18 и 19 мај во Делчево ќе се одбележи големиот јубилеј 150 години од Разловичкото востание, првото вооружено востание дигнато со сопствени сили и средства во Македонија. Ајде накусо како течат подготовките? Многу убаво звучи ова последното, првото македонско востание, кое што било кренато со сопствени сили и сопствени средства на македонците. Тоа само по себе зборува за убавината и за големината на Разловичкото востание, не само како факт што оваа година е јубилеј на 150 години. Овој факт треба да звучи во ушињата на секој еден вистински македонец, на секој еден кој што навистина е сака Македонија и секој еден кој што сака да разбере дека Разловци е првото македонско востание. Како што и сами вие спомнавте, ми е многу драго што ова прозвучи од ваша уста и сум ви благодарен како делчевец и како човек кој што го сака Делчево и го сака Разловци и го сака Разловичкото востание. Верувајте ми дека ќе имаме одличен настан кој што ќе биде во 2 дена, иако ние веќе работиме на истиот, до 18 и 19 мај ќе имаме голем број на ликовни колони, голем број на изложби, голем број на литературни конкурси, но она што е важно да го знаат сите граѓани на Македонија е дека на 18 мај во срцето на Делчево, на летната сцена, ќе имаме одличен настан на кој што меѓу другото ќе има одличен базар за домашни рукотворби, ќе настапи нашиот символ национален танец, ќе имаме учество на армејскиот оркестар, на многу звезди од музичката сцена и многу други настани и секако клучниот, тоест официјалниот настан на 19 со почеток од 7 часот со планинарски марш кој што е подржан од МВР, од Армијата на Македонија и од многу планинарски друштва широм државата. Во 10 часот свечена церемонија во која што ќе присуствува и владена делегација предводена од нашиот премиер, професор доктор Христијан Мицкоски и многу министри од нашата влада.
положување на цвеќе, постана символот на Разловци, убавата црква цар Костадин и царица Елена и како што и преска спомнав, отварање на реконструираниот спомен дом во Разловци и на крај со еден ручек да се поздравиме и да си ветиме дека ќе работиме и за до година за одбележување на 151 година од Озречкото востание и да се надеваме дека овој настан ќе не поттикне и нас македонците да размислуваме дека Озречкото востание заслужува да биде државен празник и државен настан, затоа што по ништо не е помалку ниту од Илиндетското востание, ниту било кое востание кое што било на територијата на Република Македонија. Коцевски, мене ми е многу драго што денес одвоивте време и бевте дел од нашата емисија. Многу ви благодарам за гостувањето во емисијата Програма на градови. Се надевам дека ќе се видиме наскоро со некои информации кои што се многу важни за Делчево, а имате годинава толку многу јубилеи, не спомнавме ни дел од нив. Секако ќе имаме и причина и повод за да се видиме. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам на денешната покана, нова гостување, да сте живи и здрави и се гледаме на 18 и 19 мај во Делчево.